Како што соопшти СВР Тетово, вчера вечер околу 22 часот на ургентното одделение во гостиварската болница била донесена 27-годишна гостиварка, која предходно испила известна количина средство за хигиена. По укажаната лекарска помош, девојката била пренесена на скопските клиники. Таа била контактибилна и надвор од животна опасност, а причината за тоа што го направила биле љубовни недоразбирања и проблеми. Непознат сторител измамил брачен пар од гостивар така што за негово наводно лекување им взел 100 евра. Како што соопшти СВР Тетово, 76-годишен жител на гостиварска Долна Баница, вчера пријавил дека дента околу 13 часот во гостиварската болница му се доближило непознато лице и му побарало 1800 денари, наводно здравствено да му помогне за полесно справување со болеста и му рекло дека брзо ќе се врати за да му донесе кусур. Тој му дал 50 евра, а непознатиот воопшто не се вратил. Напротив, на идентичен начин и со истата приказна предходно ја измамил и неговата сопруга, која исто така му дала 50 евра. Се преземаат активности за расветлување на сите поединости и за откривање на измамникот. Од денешниот полициски билтен информацијата за автомобил кој излетал од автопат од гостивар Тетово. Како што соопшти СВР Тетово, вчера вечер околу 21 часот и 30 минути на автопат од гостивар Тетово во близина на надвозникот за Добарце, патничко возило Opel Astra со тетовски регистарски таблици, што го управувал 28-годишен жител на Беловиште, загубило контрола и излетало од патот. Од излетувањето со патничката исто така од Беловиште здобила телесни повреди и со друго возило пренесена е во Тетовската клиничка болница. По укажаната помош пуштена е на домашно лекување. Извршен е комплетен увид и се утврдуваат причините за несреќата. Првично причина е неприлагодена брзина, додека материјалната штета се проценува на 20 000 денари.